Јабулката преспа веќе се одамна набрани, но за жал поголемиот број од овоштарите, наместо да ја пресметуваат заработувачката, тие ги пресметуваат штетите што им ги предизвика градот и им го уништи поголемиот дел од родот. Велат дека единствена светла точка во целата оваа ситуација се можностите што може да ги користат преку националната програма и ИПАРТ програмите од Европската унија за модернизација на нивната механизација. Крсте, се наоѓаме во вашиот овоштарник тука во непосредна близина на Ресен. Длабоко сме навлезени во есента. Гледам уште малку има вегетација на овошките. Која дејност сега ја обавувате? Ова ми е еден од овоштарниците, некој имам повеќе овоштарници. Во есенскиот период чекаме са периоде кога чекаме да испаднат листјата па да почнеме со кројање. Инаку можеше да се истањират и да се изорат почвата околу овоштарниците, али тоа јас го избегнувам ради што доаѓаат крајањето, па после по цело време на крајањето треба да бидеме валкани, па оставаме малце трева да има повеќе, за да можеме да обавуваме таа дејност. После крајањето доаѓаат тие работи. Значи, крајањето почнуват од паѓањето на листната маса на овошките, па додека до почетокот на излегувањето на новите лисја на самите овошки. Имате, вршите некаква заштита во овој период? Би требало да има заштита за паѓање, за побрзо паѓање на лисјата, но јас не ја извршувам таа, ради што за време на кројањето ја фаќаме секоја гранка и секоја, скоро на секоја овошка, да нема некоја хемикалија за наша лична заштита. Претежно го користам на раното летно, раното пролетно прскање или раното пролетна прва заштита што е. Овде колку што гледам имате нов атомизер. Веројатно го користите токму за прскање на овошките. Атомизерот го зедов благодарение на ИПАРТ програмата 2003-2014. Со тоа што на почетокот бев малце песимиста дали ќе успеам да добијам или не, дали ќе влезам во таа листа, но еве како што гледате, јас добив, влегов на таа листа и ИПАРТ програмата ми ги врате пола или 65% од руралниот, мислам, од програмата за рурален развој. Така што сум благодарен спрема ними и можам да продолжам дејноста во овоштарството. Дали беше тешко да се аплицира? Дали имавте проблеми околу прибирање на документите? Па, има доста работа за да се добијат и доста контроли од агенцијата за ИПАРТ програмата. Извршува доста контроли и треба доста чекање. Кај нас би било пожелно, ако може да се најдет некој начин од агенцијава за финансирање, да можат да дел половината што треба да достават земјоделците да ја платат, а останатата да може да ја префрлит агенцијата за рурален развој, тогаш би било тоа многу поволно и многу би му се помогнало на земјоделците. Тоа што земјоделците се знаат, од вај преживуваат, тие работат скоро цела година работат, а за своите производи ги зема само 2 до 3 месеци и треба да држат пак средства за цела година да може да преживеат, а тоа е малце тешко во овие услови. Инаку на земјоделецот скоро секој чекат, а го поценуваме малце земјоделецот, а и самата мравка чека тука жице да произведи земјоделецов, па таа да имат храна. И птиците чекат на земјоделциве, а кај на себе благодарение сега на владата се прават некои усилија да се подигнат, на некој начин нивото на земјоделието, да и земјоделецот како досега што беше човек од Торет, сега да стане и тој како некој признат член во нашето општество. Значи, покрај ИПАРТ програмата постои националната програма на Република Македонија. Овде гледам, значи, нов атомизер, меѓутоа стар трактор. Во изминатиот период преку ИПАРТ програмата се земаше и механизација. Дали вие аплициравте
или пак може би војнина планирате да аплицирате? Првото моје аплицирање беше за трактор и на некој начин бев тогаш одбиен. Второ аплицирав за атомизер и атомизерот го добив. Во зависност од средствата, сега да можам само за мене да кажам, не знам за другите земјоделци, значи тракторот се испадна, порано беше и дел да се може да аплицират и за ТАФЕ, но тие се ги сфрлија како да не се дел од Европската Унија и морат само на трактори кои што се со повисока цена на коштање. Така да многу тешко, треба време и период да се соберат пари за да можеме да аплицираме. Значи треба ако за нешто аплицирам, треба да сум спремен тоа јас да и да го платам. Годинава сведоци бевме дека градот направи сериозни штети на јаболката во Преспа. Како поминавте со јаболкото? Каква беше цената? Ви остана ли дел од јаболката? Тоа е многу тешко. Ние сме секоја земјоделците погодени, некојаш и Господ не сакат. Па и тука ете со градот се види дека јаболката ни се доста на некој начин и погодени од градот, а тие јаболка остана поголема количина, така што нашите преработувачки капацитети што се за производство на сокови и за индустријско се преполнати и тие прекинаа со земање на земање на индустријско или нападнато јаболко, кој што е тоа е истото јаболко што е горе, само што кај нас падна. Цената која е, економијата е секогаш таква, кога има поголема понуда од побарувачката и цената паѓа. Цената е многу ниска, така да некогаш и не се исплакат да се работит, да се собират, а овие преработувачки капацитети што се или трговците за купување на индустријско јаболко, веќе тие не земат еден одреден период и тоа веќе припаѓат на скапување. И тука еве се пак цепнуваме некоја тема. Ние земјоделците знаеме да произведиме, но секогаш ни е проблемот како да ги пласираме тие производи. И не знам како во догледно време тоа би можеле ние да го решиме, значи немам некоја идеја и некој план како би можело, затоа што ако владата или нашата држава не би ставила тука некој раце или не би помогнало не би помогнале со наоѓање на некој пласман, тешко ние би се пласирале, тешко би излегле како единки. Значи ли тоа дека трговците се уште ви прават проблем или да речеме се уште тие ја диктираат цената на јаболката? Секогаш било да трговецот ја диктират цената на јаболката, така да тој не е, секој трговец знаеме дека би сакал да купи поевтино, да продаде поскапо, тоа се јавува и кај нас со јаболката секогаш. Ако пошто јаболкава, ја зборам за овоштарството, не зборам ошто за целото земјоделство, зборам за овоштарството, е расиплив производ кој што може да скапи за еден одреден период. И ако во тој период ние не најдеме пласман, ние веќе губиме. И тогаш сме секогаш приморани во тој период да ја намалиме цената затоа што подобро нешто да земиме, да ја покриеме трошоците, отколку да оставиме да скапи нашето, мислам, целиот наш труд, целата работа, цела година работиме и тие 2-3 месеци да земиме некои средства за да можеме да живееме за наредната година. Дали сметате дека тука здружувањето може да ви помогне? Здружувањето би можело да помогне, али на кој начин? Се уште ние немаме некои добри искуства со тоа здружување, па не можам да зборам за нешто што не сум сигурен, така да дам некоја карактеристика или некоја за таа работа, затоа што моментално немаме доволно искуство, времето ќе покаже за тоа. Спомнавме пред малку дека градот направи сериозна штета. Дали размислувате да ги заштитите, да ги осигурате овоштарниците? Имав период кога ги и осигурав, осигурањето е малце на повисока цена. Сега во таа проблематика веќе владата субвенционират со одредена дотација, со одредени средства, али со луѓето кои што работат во осигурателните компании тешко се погаѓаат затоа што тие имаат свои луѓе и нивната цел е што помалку да се намали вистинската вредност на јаболката. И тука доаѓа тоа да се омаловажи пак земјоделецот затоа што тие се да спечелят, а не се да изгубат. Од Ресен дојдовме во село Евла кај Наумче Угриновски.
за кого ни рекоја дека има набавено преку ИПАР програмите и националната програма еден куп трактори и механизација. Оди. Ајде, здраво, Гио. Добри. Како сте, добри? Добри. Петко, како сте? Дојдите, прва се поздрави. Како сте? Добро, вие како ми сте? Добре, ве најдовме. Арни, добри? Арни сме. Здравијето служи? Служи. Да? Стари сме, баба. Синот работи? Много. Браво. Ама... Много ми работи. И знаете, баба. Ама домаќинските работи ние си ги терат. Ами ние все го трој стари бе. Да му подпоможем. Наумче, овде можев да забележам чуда од трактори, од механизација и навистина ќе ги интересира веројатно гледачите на кој начин сето ова е зелено. Прво, добар ден, да ве поздравам вас, да ги поздравам сите што ги не гледаат и слушаат. Се наоѓаме во село Евла, каде што се наоѓаат насадите на мојата фамилија. Иначе, јас денеска сум тука во име на мојата сопруга Угриновска Николина, која што не можеше да биде тука. Овие сите работи што ги гледате тука се земени со помош на фондовите кои што се овозможени преку нашата држава да дојдат во нашата држава. Преку ИПАРТ фондовите, преку националната програма и преку невладини организации кои што се наоѓаат во Преспа, кои што моментално се наоѓаат во Преспа и имаат програми за заштита на езерото. Што се имате земено преку ИПАР програмите и националната програма? Прво аплицирав преку националната програма и успеав да дојдам до еден доста добар трактор кој што ни овозможи да направиме едно унапредување во земјоделието. Тоа е трактор Голдони, прво зеде, со една фреза која што е за обработка на земјата, за длабинска обработка на земјата. Меѓутоа, таа фреза е позастарен тип и се користеше за обработка меѓу редовите. Со истиот тој момент беше аплицирано и за црева, за наводнување, затоа што нашите системи поранешни за наводнување беа застарени. Со ова ново аплицирање добивме еден модерен систем на аплицирање, капка по капка, кој што се користи цегде во светот. Рационален, економичен и доста квалитетен систем. После тоа беше аплицирано од моја страна за нови машини со зголемување на производството и модернизација на истото. Аплициравме за во ИПАРТ програмата поради тоа што нашите машини за прскање, заштита на растенијата беа застарени. Аплициравме за атомизер од 1000 литри. Во исто време зедохме мулчер за обработка груба на земјата меѓу во насадите меѓу редовите, кој што мулчер се користи за обработка за мелење на гранките и за претварање во органска храна на растенијата, и косачка за трева која што влегуваше меѓу редовите во насадот. И последното беше аплицирање во последниот ИПАРТ оглас во 2014 година. Мислам крајот на 2013 и почеток на 2014, каде што аплицирав за трактор, еве овој тука што го гледате, и атомизер од 2000 литри. Истите се добиени. Јас сум задоволен. Програмата е доста квалитетна. Ги има сите работи што може да се унапреди земјоделието. Тоа би било. Науче, тешко ли беше да се аплицира прв пат кога слушнавте за ИПАРТ? Аплицирањето си бара една одредена количина на документи кои што, по моје мислење, зборувам за Ресен како помалечок град, не е многу тешко да се набават. Треба некаде околу десетина документи кои треба да се вадат. Со помош на вработените од Министерството за земјоделие, шумарство и водостопанство и вработените од агенцијата, подрачната единица во Ресен што им е на агенцијата,
тие документи не е проблем да се извадат. Мислам дека најмногу требаат еден до два дена и тоа не целосно. Зависно од тие се работи кои што се вршат во службите. Негде треба да се уплатат пари, па да се вратиш назад, дори се изготвуваат, најмногу еден до два дена. Мојата сопруга во претходните ИПРД-и беше како регистриран земјоделец и уште е регистриран земјоделец, меѓутоа тогаш беше како помлада од 40 години, повратокот на средствата беше 65%. Што значи тоа, овој трактор колку чини и колку пари ви беа вратени? Зборувам за тракторот Голдони, кој што чинеше 21.800 евра во денарска противредност и ми беа вратени околу 65%, некаде околу 14.000 евра ми беа вратени пари. Овој трактор сега, во последниот ИПАРТ што аплицира, беше сопругата помина преку 40 години, меѓутоа си остана регистриран земјоделец, 60% се вратени од средствата. Мислам дека во исплата е сега во моментот, ќе бидат вратени 60% од вредноста, а овој трактор и новиот атомизер што е од 2000 литри се некаде во вредност околу 1.400.000, околу 24.000 евра. Практично, доколку не беа овие програми, ќе имавте можност за сето ова да го набавите? Моето гледиште е истото како што споменав и порано. Програмите мислам дека се доста квалитетни и доста помогна за да се модернизира земјоделието во цела Преспа, а сигурно и во цела Македонија, затоа што слушам дека и овие исти машини се користат за обработка на лозарството и во градинарството доста се користат и мислам дека помош имаме многу голема од ова, од ИПАРТ програмата и од останатите програми и мислам дека не, нашите граѓани не би аплицирале за купување на вакви машини модерни и трактори модерни ако не беа овие програми, затоа што земјоделието во Преспа е веќе 50 години. Работевме со едни помалечки трактори кои што мислам дека задоволуваа дел од производството, меѓутоа сега со модернизација и со зголемување на површините ни треба вакви машини и мислам дека без овие програми тешко дека ќе успеавме да ги набавиме. На овој начин практично доаѓате и до поконкурентен производ. Со овие машини го зголемуваме производството без никаков проблем. Значи може еден човек да обработува поголема количина на повеќе земја и со истите трошоци можеме да го зголемиме производството. Ако сме произведувале 50 или 100 тона, сега слободно да произведуваме 200 и 300 тона јабука. Како ви оди со здружувањето? Во последно време актуелни се земјоделските задруги. Каква е кај вас состојбата? Тие на еден начин практично можат да помогнат и во зголемување на производството, во зголемување на пласман на поголеми количини и на еден начин да целата оваа механизација да може и заеднички да се користи. Народот во Преспа мислам дека веќе почнува да гледат малце пошироко, а не како досега самостално да се оди по пазари и да се продават јаболката. Веќе се почнат издружувања. Имаме неколку задруги во ресен формирано, неколку се во тек на формирање. Во една од тие задруги сме и ние, мислам нашето семено земјоделско стопанство. Мислам дека напредокот на земјоделието во Преспа би бил во тие задруги, затоа што преку овие програми, преку ИПАРТ програмите, овој трактор ако сега ми враќаат 50 или 60% како земјоделец, индивидуален земјоделец или како семено земјоделско стопанство, преку задругите враќаат 90% од средствата. Така во моментов сега имаше, баш сум запознаен, сака да ми понудат и мене на таква машина, 45.000 евра трактор, за 4.500 евра го земам преку задруга. Значи, мислам дека е напредокот на земјоделието во Преспа во тоа здружување на задруга. И веројатно воопшто и во Македонија? Па сигурно, сигурно и во Македонија, да. За сите наши производи, Македонија е земјоделска земја. Мислам дека здружувањето би било во ред. Горинава, како поминавте со јаболката? Квалитетот на јаболкото беше добар до одреден период, меѓутоа после имавме временска непогода град, имаше доста штети, во главном добри беа, кај што не помина градот, беа добри насадите. Ама градот кај што помина,
имаше доста штета, некаде около 100% беше уништено на сад. По која цена се продаваше доброто јаблоко, на квалитетното? Ако зборуваме за годинава, веќе имаме по 21 до 24 денари цена за квалитетно јаблоко на црвен делишес, некаде около 15-16 денари златен делишес. За едарето ще не е почнато откупот, некаде около 12 до 14 денари се продава. По главном сортите се продава доста квалитетно и има и купци за нив. Едарето е послабо баран во моментот и послаба цена. Ги оставаме преспани со желба следната година временските прилики да им бидат наклонети и тие да имаат богат и квалитетен род.